Денеска моментално на Универзитетот Гоце Делчев во Штип се случува работен состанок во рамките на проектот B-Valuer, кој што е проектот Erasmus Plus програмата спорт, во кој што носител на проектот е Централниот полициски клуб Таеквондо клуб од Бугарија од Софија, а покрај него партнери се професионалниот спортски коледж од Бугарија, Универзитет Гоце Делчев од Штип, Романската федерација по Таеквондо, Таеквондо клуб од Словенија, исто така Таеквондо клуб од Грција. И идејата на целиот овој проект е како преку да се пренесат тие вредности кои што бидејќи таеквондо е во суштина има и одредена филозофија на размислување и на делување, не е само спортска вештина. Идејата е како тие морални вредности кои што ги се запуваат во таеквондото да се популаризираат преку деца, кај децата и кај младите, преку нивно вклучување на родителите, меѓутоа и вклучување на нивните врсници. И за таа цел најпрвин од страна на партнерите од Бугарија беше изработена еден анкетен прашалник за да се види кои се размислувањата и на децата и на родителите. Врз основа на тоа беше утврдено, значи кои се тие разлики во ставовите на децата и на родителите и каде треба да се интервенира. И понатака врз основа на тоа се создадоа две програми. Една програма е програма за родители на која што работеа членовите од проектниот тим од Универзитет Гоце Делчев од Штип, и втората програма е програма за деца. И во рамките на сите тие програми во суштина ние предложивме активности како да се работи повеќе и со децата и со родителите за тие заеднички да се вклучуваат и во заеднички активности во домот, да ги промовираат тие морални вредности кои што се дел од таеквондот и дел од спортот, меѓутоа и во исто време да поминуваат повеќе време заедно на натпревар, на следење на натпреварите, следење на тренинзите и така натаму. Така да идејата е едноставно да се спои спортот и спортската и физичката активност со моралните вредности во семејството преку поминување повеќе време заедно. А бидејќи децата на возраст од 12 до 17 години, кои што се таргет група во овој проект, се така наречена Z генерација, каде што неминовно знаеме дека се заинтересирани од технологија, направена е и онлайн платформа, каде што сите овие заеднички активности ќе се вреднуваат како поени или бонус систем, и врз основа на тие поени кои што тие ќе ги добиваат, ќе ги регистрираат поените на онлайн платформа и понатака ќе добиваат како беџови или значки за напредок. Значи, колку појасите во борачките вештини што ги добиваат, колку повеќе поени ќе соберат од тоа што направиле добро во тек на една недела, во тек на една недела или во тек на еден месец, сами или заедно со родителите или со врсниците или со тренерот во клубот, ќе добиваат поени, ќе добиваат беџови, на таков начин ќе напредуваат на така наречено морално ниво и ќе знаеме дека се подобриле. Значи идејата е да се формира свесност за тоа што е добро, што може да направиме заедно, како можеме заедно да се работуваме со родителите, како можеме заедно да ги потикнеме врсниците, како заедно со тренерот да работиме и врз основа на тоа да собираме некои поени кои што ќе ни дадат напредок и во самиот спорт, меѓутоа и на лично ниво. Првично идејата денеска токму на овој состанок беше презентирана и онлайн платформата, меѓутоа и таа како и ние нарекуваме Book of Mind, која што ќе може да пише да и да биде напишана. Чисто за тоа ќе биде и во пишана форма и во онлайн форма, секој ќе си одбере кој начин му одговара. И понатака идејата е да се распространи во спортски клубови, значи клубовите кои што се вклучени во проектот тоа ќе го распространат со децата кои што се нивни членови, децата тоа ќе го распространат со деца кои што се нивни соученици, со нивните родители. И идејата исто така дополнително е да не се фокусира само на таеквондо, туку овие карактеристики, овие вредности да ги прошириме и во другите предсеборачки вештини, бидејќи тие делат оваа филозофија. И заради тоа денеска како представници на нашиот состанок имаме и карате тренери, тренери по борање, тренери по кикбокс и така натаму, кој што секаде каде што имаме борачка вештина, каде што се размислува на овој начин, можеме да ги промовираме овие вредности. А идејата е понатака, доколку тоа се покаже успешно, да се сподели и да се прошири во другите спортови. Најдолната граница ни е минимум 50 деца од една држава, меѓутоа целиме тоа да биде што е можно поголема бројка. Колегите од универзитетите во Бугарија и од полицискиот клуб во Таеквондо од Бугарија имаат многу позитивни искуства од предходен проект со помали деца, каде што се таа бројка постојано се зголемува и овие активности интересот за ова продолжува и по завршување на самиот проект, така да се надеваме дека тоа ќе го успееме да го постигнеме и со оваа Z генерација и да таа бројка постепено постојано се зголемува.
В момента провеждаме третата среща по проекта. Първата беше в Словения, с която открихме проекта, втората в Румъния и сега третата сме в Северна Македония. Проектът стартира миналата година през месец януари и има продължителност 2 години. То е продължение на предишният наш проект, като предишният проект беше за деца от 7 до 11 години, а сегашният проект, който се казва Be Value Reload, е за деца от 12 до 17 години. Проектът ще помогне на родителите да мотивират своите деца да тренират повече, да са по-активни в залите и по този начин ще привлечеме повече деца да спортуват. Какво? Како? Проектът е основно от 4 организации, които развиват таекуондо, но то е възможност за всички спортове да привлекат повече деца. На кой начин ги привлекуват деца? Проектът е чрез иновативна програма, която е книга, която децата попълват всяка вечер, заедно със своите родители и по този начин ги караме децата да общуват повече с родителите си, като могат заедно да ходят на кино, на разходка, да спортуват заедно, родителите да тренират с тях в залата, да си оправят кревата, да си мият зъбите, такива ежедневни неща, да помагат в семейството, да помагат на възрастните и по този начин връщаме ценностите в семейството. Като виждате в днешно време, е много трудно вече децата да ги задържим на едно място, а интересуват ги много нови неща, които са в интернет и играят повече на игри. Като този проект цели леко да върнем старите традиции, каквито са били нашите деди и родители, а по този начин ще можем да привлечем повече деца в залите. Точно това е целта на проекта. Университета в Щип Гоце Делчев разработи програма за работа с родители, а пък колеж от България разработи програма за работа с деца. Тези програми, преди това направихме голямо изследване и от изследването излезе, че децата малко общуват. Това е една такава материя, която децата от 12 до 17 години или така нареченото поколение Z не се интересуват от спорт, те се интересуват повече от обкръжението им, т.е. от техните приятели. И сега с проекта целиме техните приятели да ги въвлечеме в спорта. С една дума, когато имат повече съмишленици, повече приятели, повече на тяхната възраст трениращи, тогава по-дълго ще се задържат да спортуват.